изнаслушавме глупости од некои консултанти што работеле за нив и од некои луѓе што работат таму во администрацијата. Голем дел од нив не знаат и не сваќаат колкава е штетата на постоење на еден процес на топење на битумен и обезпрашување на камен. Не сакаа да ги слушнат нашите објаснувања, не сакаа се консултираат со градежен факултет. Локацијата апсолутно не одговара на околу 5000 квадрати да се обидувате да сместите асфалтна база каде што знаете дека експлоатацијата на тоа, значи тешка механизација, шлепери